Доколку имате промена на вашите лични податоци, потребно да се обратите во пензиското друштво кое управува со пензискиот фонд во кој членувате, за да ги ажурирате вашите податоци. Истите може да ги ажурирате по електронски пат со посета на веб страната на пензиските друштва, со пополнување на писмено барање во пензиското друштво, но исто така постои можност да ги ажурирате само адресните податоци со телефонско јавување во вашето пензиско друштво. Thank you.